Вакцината е примив за вчера. Тоа е вакцината на Pfizer и BioNTech. Тоа е единствената вакцина која што ја имаме моментално во Германија. Значи немав многу избор во врска која вакцина ќе ја примам. А зошто ја примив вакцината? Па мора да кажам и тука не гледав голем избор, барем за себе. Не гледав друга добра алтернатива. Ние као здравствени работници сме секојдневно под ризик да се заразиме со коронавирусот, посебно тие што работиме на корона интензивниот оддел или на корона нормалниот периферен оддел. Сепак сме секој ден во контакт со вирусот и одлуката беше или ќе дозволам да се заразам со вирусот и на тој начин ќе стекнам имунитет, или пак ќе се вакцинирам и на тој начин ќе стекнам имунитет. Со тоа што го видов годинава, посебно на интензивна нега, тоа ме насочи да речам да го изберам патот на вакцинација, наместо да ризикувам да се заразам од коронавирусот и да ги имам можните последици кои што ги видовме годинава, кои што може да се случат, нели, по инфекцијата. Несакани ефекти, као прво рани несакани ефекти или краткотрени несакани ефекти, и не се досега големи некои сериозни несакани ефекти докажани. За долготрајни ќе видиме. На себе субјективно имав само мала болка на местото на убот, што го сметам за нешто сосема нормално. И да не беше вакцината, и самиот убот ќе беше болен. Тоа е мојата приказна за вакцинацијата и зашто се решив да се вакцинирам.